Општина Зрновци доби мурал што го изработија 20-тина млади од Облешево, Чифлик, Зрновци, Кочани, Кучичино и Мородвис во рамки на програмата Креативни активистички интервенции на Еквалис. Муралот е изработен со слоганот „Алкохолот е пречка на патот“ со цел кревање на свеста на безбедноста во сообраќајот. Идејата се родила низ повеќекратните консултации со локалните активисти и младите од регионот кои утврдиле дека безбедноста во сообраќајот е едно од најзначајните прашања за локалното население. Муралот е насликан на надворешниот зид на сооблекувалната на фудбалското игралиште, а автор на делото е Марио Дејанов од Зрновци. Изработуваме мурал во Зрновци во техниката акрил. Муралот е со мотото „Алкохолот е пречка на патот“, кој е исто така и прв мурал во Зрновци. Зошто се пријавив во оваа програма? Затоа што сакав да научам, како и ние пешачите, што сме учесници, нели, во сообраќајот, дека не треба да конзумираме алкохол. Исто така учествував и во изработувањето на муралот. И муралот ја дава таа порака дека алкохолот е пречка на патот. Пред да биде изработен муралот, учесниците имаа и работилница што беше посветен на црниот биланс на сообраќајните несреќи во Македонија, како сериозен општествен проблем. Организиравме работилница насловена „Креативни активистички интервенции во јавниот простор“, се со цел да извршиме сообраќајна едукација на младите, да ја подигнеме нивната свест за тоа како поодговорно, посовесно и побезбедно да се однесуваат како учесници во сообраќајот. Нашата првична намера беше да се актуелизира локалниот проблем со континуираниот пораст на сообраќајни незгоди, со тешки телесни повреди и смртни последици случени на патиштата во Источна Македонија. Градоначалникот Борчо Коцев оцени дека муралот е одлично дело со порака испратена до секого. Дел од младите од општина Зрновци, општина Чешиново Облешево и општина Кочани од Зрновци испратија силна порака за безбедност во сообраќајот. Имено во соработка со Здружение Еквалис за едукативен развој за младите се изработи одличен портрет на дел од објект во општина Зрновци. Со ова порачуваме дека возрасните треба да внимаваат во сообраќајот за доброто на сите учесници. Активноста во општина Зрновци е дел од пошироката програма Креативни активистички интервенции на Здружението Еквалис, а нејзина цел е да ги таргетира локалните проблеми со кои се соочуваат луѓето во општините.